медиумите, сакам еве да посакам топло добре дојде на првиот заменик министер за внатрешни работи на Чешката Република, да се заблагодарам за можноста да оствариме денеска средба и јавно во мое име, во име на Министерството, во име на Владата на Република Македонија, да се заблагодарам на Чешката Република за помошта која што ја дава на Република Македонија и во процесот на евроинтеграции, меѓутоа и помошта што ја добивме во текот на мигрантската криза. Таа помош не е само помош во финансиски средства и во материјално-технички ресурси, таа помош е значајна дотолку повеќе што имаме навистина добри обучени полициски службеници кои што заедно со македонските полициски службеници ја обезбедуваат границата на Република Македонија со Грција. Тоа е исклучително важно, имаме билатерална соработка и денеска разговаравме токму на тој план, како да ја подобриме оваа наша соработка, како да ја продлабочиме, што во иднина да искористиме како искуство од Чешката Република, пред се во предпристапните фондови на Република Македонија кон Европската Унија, што е тоа и како можеме да ги зајакнеме капацитетите на македонската полиција, помошта во реформските приоритети кои што ги имаме и со задоволство можеме да констатираме дека таа пријателска атмосфера, тие пријателски односи кои што ги имаме, само ќе ги надоградуваме во иднина и на сите овие полиња ќе имаме плодна и успешна соработка. Сакам на заменикот министер, на делегацијата уште еднаш да им заблагодарам за помошта и да им посакам топло добре дојде во Република Македонија. Chtěl bych přivítat pana náměstka ministra.